Тешко повреден 18-годишник во Тепачка. Физичката пресметка се случила вчера околу 18 часот во непосредна близина на Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во Тетово. Се работи за жител на Тетовско Желино, кој со возило на брза помош бил пренесен во Тетовската клиничка болница. По укажаната лекарска помош итно е префрлен на скопските клиники. На тепачката ѝ претходела бурна вербална расправија, а посочени за нападот над 18-годишникот се две лица од Палатица, на возраст од 17 и 18 години. Тие во присуство на нивните родители нешто подоцна се приведени и во консултација со јавен обвинител задржани се во секторот за внатрешни работи Тетово. Полицијата работи на расветлување на случајот. 34-годишен гостиварец се здобил со три убодни рани во грбот со остар предмет вчера вечер околу 23 часот и 30 минути во гостиварската населба Циглана. Повредениот со две други лица започнал расправија, пошто едниот од нив на возраст од 19 години му ги нанел убодните рани и избегал. Набрзо тој е пронајден, приведен и задржан во полициската станица Гостивар. Извршен е увид со учество на јавен обвинител. Се расветлуваат сите поединости поврзани со случајот, пошто ќе следува соодветен поднесок. На магистралниот пат Гостивар – Кичево вчера вечер околу 23 часот се случила сообраќајна несреќа во која учествувале две патнички возила: Опел Вектра со кичевски регистарски таблици управувано од 63-годишник од Кичево и Сеат Ибица со гостиварски таблици управувано од 37-годишник. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобиле двајцата возачи и сопатничката од Опелот, 59-годишна кичевчанка. Тројцата повредени пренесени се во гостиварската болница, но поради сериозноста на повредите итно биле префрлени на скопските клиники. Вкупната материјална штета се проценува на 200.000 денари, а се утврдуваат и причините за несреќата. 89 стебла канабис сатива со различна големина од половина до 2 метри се пронајдени во атарот на тетовското село Палатица, на парцела во сопственост на 55-годишен жител на селото. Покрај тоа, во соседната парцела пронајдени се уште 57 делови од вакви искорнати стебла. Пронајдените стебла со соодветна судска наредба се одземени и ќе се вештачат. Се расветлуваат сите поединости во врска со пронајдените количини канабис сатива, пошто ќе следуваат соодветни поднесоци.